Амазон инвестира 12 милијарди долари во центри за податоци во Луизијана. Технолошкиот гигант Амазон најави масовен проект во Луизијана за изградба на кампуси кои ќе ја напојуваат вештачката интелигенција и услугите во облак. Економски влијанија и работни места. Нови позиции. Проектот ќе отвори 540 директни работни места и ќе поддржи уште околу 1700 соработници, како техничари и електричари. Огромни трошоци. Оваа година Амазон планира да потроши вкупно 200 милијарди долари за капитални инвестиции, што е рекордна сума во секторот. Пазарни реакции. И покрај големите вложувања, берзата реагираше скептично, што доведе до привремен пад на вредноста на акциите на компанијата. Трка во вештачката интелигенција. Конкуренција. Амазон се натпреварува со Microsoft, Google и Meta за доминација во инфраструктурата потребна за вештачка интелигенција. Локален отпор. Додека властите ги поздравуваат инвестициите, некои локални заедници стравуваат од прекумерно трошење на струја и вода. Енергетска инфраструктура. За да ги смири стравовите, Амазон се обврза сам да ги покрие трошоците за подобрување на локалната енергетска мрежа. Хонор представува хуманоиден робот и телефон со роботска рака. На претстојниот Светски конгрес за мобилна технологија, кинескиот гигант Хонор ќе ги помести границите со представување на својот прв хуманоиден робот и револуционерни паметни уреди. Главни иновации. Хуманоиден робот, прв од ваков вид од производител на телефони, дизајниран за домашна помош и поддршка во продажба. Роботски телефон, уред со вградена механичка рака која автоматски ги следи лицата и објектите при снимање видео. Magic V6, новиот преклопен телефон ќе има најголемата батерија во својата класа, со капацитет од над 7000 милиампер часови. Продуктивност и вештачка интелигенција. Magic Pad 4, ултратенок таблет со дебелина помала од 5 милиметри и моќна батерија од 10.000 милиампер часови. Magic Book Pro 14, лаптоп кој користи вештачка интелигенција за максимална ефикасност и енергетска заштеда.